поведена спрема шест лица, и тоа спрема сопственикот и управителот на правното лице превозник и раководител во тоа правно лице, затоа што сопственикот и управителот на правното лице превозник единствено поседувал задолжителен сертификат за професионална компетентност во правниот сообраќај, врз основа на кој сертификат е издадена лиценцата за превоз, не почитувајќи ги своите обврски согласно законските прописи, не го организирал превозот автобуски согласно тие законски прописи, евиденцијата на возачите, на работното време, на превозот, на патните линии и слично. Понатаму го препуштил раководењето со возниот парк на второосомничениот на раководителот и покрај тоа што тој раководител не поседувал таков задолжителен сертификат. Сопственикот и управител на правното лице превозник не водел грижа за исправноста на тахографот. Второосомничениот раководителот од правното лице превозник овозможил да се инсталира уред во автобусот со кој што се манипулирал тахографот и истиот правилно не ја евидентирал брзината на движење на автобусот. Им било познато дека при техничкиот преглед на овие двајца осомничени не е во целост исправен уредот за сопирање, ама овозможиле автобусот секојдневно да превезува патници. Одиме на третиот, четвртиот и петиот осомничен. Тоа се одговорни лица.